Зошто со камења? Тој го ѕидаше ѕидот на поезијата во својот двор во Нерези. Секој камен во тој ѕид е нова песна. Нова песна. Ѕид од песни. Како светиот ѕид во Ерусалим. Тоа е поетскиот ѕид на Михаил Ренџов. Слушаме душописот на Михаил Ренџов, бидејќи тој пишуваше со душа, како што и овде свири со душа. Секој негов стих е проткаен со душа. Тој е поет кого го препознаваме и по еден стих. А сите што пишуваат и читаат поезија знаат колку е тоа тешко. Михаил Ренџов за навек ги продолжува светлите патеки на македонската книжевност. По патот на светлината, што во македонската литература ја внесе Климент Охридски и ја продолжи својата поетика низ певот на псалмите, издигнувајќи го македонскиот јазик на високиот пиедестал на јазиците.